се троши на големо. Македонија се задолжува само за да исплати плати и пензии и да покрие тековни трошоци. Буџетската дупка за само 3 месеци достигнала на 400 милиони евра, односно заклучно со 7 април се потрошиле дури 74% од планираниот дефицит за цела година, обелодени дополнителната заменик министерка за финансии Елена Петрова. Според анализата, од 1 јануари до сега за дури 5 пати има поголем раст на расходите отколку на приходите. Власта потврдила при наплата на ДДВ, наличниот доход, а плаќа двојно поголеми камати од минатата година заради задолжувањето. Помалку пари во буџетот по основ на ДДВ се собираат и поради тоа што граѓаните купуваат помалку откако се одмрзнаа цените и акцизите. Вчера Министерството за финансии се пофали и со реализирани исплати за антикризни мерки, социјални трансфери и слично, со пораст во однос на минатата година. Но тука мора да се изнесе фактот дека сите овие буџетски расходи во овој период имаат пораст во однос на минатата година, кој е скоро 5 пати поголем од порастот на приходите, и тие се покриваат со задолжувања, односно со овој рекорден буџетски дефицит. Според анализата, владата работи од ден на ден, односно во буџетот не се обезбедени средства за плати со пораст за цела година. Она што е најфрапантно е дека додека владата се расфрла советувања, Петрова обелодени дека 1117 здравствени работници се со договор на дело, оти не се испланирани пари за нивно вработување. Буџетот на Фондот за здравство и здравствените установи не се обезбедени средства за плати за 1117 вработени, туку се обезбедени само средства за исплати по основ на договор за дело. Исто така, алармантно е и барањето на Фондот за здравствено осигурување, доставено до владата во месец март оваа година, со кое бара зголемување на буџетот за 2,7 милиарди денари, како разлика меѓу утврдениот условен надоместок за лекови и повисоките барања по тој основ од јавните здравствени установи. Власта не мисли за стопанството, односно на фирмите им се должи 74 милиони евра ДДВ, а дури 50% од барањата за поврат го пробиле законскиот рок и се одлани. Ова значи дека владата не издвоила пари да се раздолжи кон бизнисот. Анализата говори дека е прекршено и златното правило капиталните расходи да бидат помали од буџетскиот дефицит. Има дури 25 министерства што имаат 0% капитални инвестиции, а до 5% реализација имало дури кај 23 министерства.